Сакам да упатам еден апел до сите нас и заложба да се заложиме младите, да ги насочиме кон спортот, кон спортските сали, а да ги избегнат денешните пороци, кои за жал ги има се почесто. Спортот е начин на живот, а јас го избрав тој живот, рече добитникот на признанието спортист на годината за град Штип Дејан Митров, кога Обштина Штип вчера вечер во преполната сала на мултимедијалниот центар на УГД го прогласи за спортист со најдобри резултати во 2023 година. На манифестацијата признанија добија и голем број пионери, кадети, младинци, сениори, тренери, спортски работници и ветерани, кои несебично го вложувале и се уште го вложуваат својот труд и се вистински амбасадори на Штип, кој годинава е Европски град на спортот. Во категоријата пионери за најдобар спортист беше прогласен Зоран Шуров, во категоријата кадети оваа титула и припадна на Ива Кулева, а во категоријата младинци најдобар спортист е Андреј Басаров. Првиот човек на Обштина Штип, Иван Јорданов, посочи дека преполната сала е доказ дека Штип живее за спортот, а тој е горд што на овој начин се одбележуваат достигнувањата на спортистите и спортските работници за изминатата 2023 година. Подвлече дека годинава се определени рекордни 18 милиони динари за поддршка на спортот и спортските активности. Да си успешен спортист значи да жртвуваш дел од себе, да успееш да оствариш високи резултати, значи да се откажеш во континуитет од задоволствата на твојата генерација, да направиш значителни спортски резултати, емисија која значи давање надчовечки физички надпори за да успееш во поставената цел. Изборот за најдобар спортист оваа година за мене има посебна важност, бидејќи, како што сите знаете, градот Штип е прогласен за Европски град на спортот за 2024 година. Престижно признание кое ќе даде мотивација повеќе и дополнителен потик за сите нас оваа година да биде година на спортот и големите спортски достигнувања. Комисијата за избор на спортист годинава имаше прилично тешка задача, имајќи предвид дека пристигна повеќе од 150 пријави на спортисти од околу 15 клуба. Годинава се воведе категоријата ветерани, а од минатата година продолжува доделувањето награда и за најдобра жена спортистка.